Добро утро, почитувани гледачи. Меланомото е еден од најопасните карциноми на кожата кој што многу брзо се шири. Токму заради тоа треба да бидеме добро информирани од стручно лице дерматолог, да правиме редовни дерматолошки контроли, но и сами да ги следиме собствените бенки што ги имаме на телото, да ја штитиме кожата од сонце и на тој начин да го намалиме ризикот од ова заболување. За вистините и заблудите околу бенките, колку се опасни, дали се опасни, зошто треба да ги следиме, разговараме ова утро во Фактор здравје со доктор Верче Тодоровска, специјалист дерматовенеролог од специјалистичката ординација по дерматовенерологија Дерманова. Добро утро и добре ни дојдовте. Добро утро, добро најдов. Да. Доктор Верче, во вашето 15 годишно искуство постојано се доедуцирате и посебно на полето на дерматоонкологијата и раното откривање на карциномот на кожата. На последниот светски конгрес за дерматоскопија така бевте единствен представник од Македонија, панелист, меѓутоа и многу други ваши активности овде во земјава и надвор од неа поврзано токму за оваа проблематика. Тоа е моја пасија, еден вид, како да кажам, мисија, бидејќи гледам дека сите овие митови и погрешни верувања околу бенките и ракот на кожа се пренесуваат од колено на колено. Доколку порано тоа беше случај само со повозрастната популација, бидејќи таа живеела во едно време кога меланомот многу доцна се откривал. Тоа е времето пред воведување на дермоскопијата. А дермоскопијата се воведува на крајот на 90-тите. Така и нас доаѓа нели малку подоцна, меѓутоа сепак последните 10-15 години има многу направено на полето на рано откривање на меланомот. Така да сите тие заблуди влечат корени од тој период кога меланомот се откривал во задоцната фаза, кога веќе личел на една голема рана со шаренило од бои која што крвари дури и боли. Тоа е најчестата представа која што пациентите ја имаат за тоа како меланомот изгледа, што е многу погрешно, бидејќи тоа е развиен меланом кој што е веќе во понапреднат стадиум, најчесто со веќе расејани метастази низ телото. И затоа во тие ситуации имало нели кога веќе ќе биде откриен така клинички со голо око веќе видлив и пациентот го пратат нели на хирушка интервенција, веќе успехот од таа интервенција бил многу низок. Токму заради веќе настанатите метастази. Сега, со помош на дермоскопот... И во тие ситуации може пациентот да помисли, ми ја отстранија бенката, така и заради тоа се случи и така, нешто што не е вистина. Митот, дека, да. Не ги чепкайте бенките, ако отидете да ви извадат бенката, ќе добиеш рак на кожа, што е сосема погрешно. Да. Значи, сега, со помош на овој дермоскоп, тоа е еден вид рачен микроскоп, ние можеме да ги откриеме меланомите во многу рана фаза, кога личат на обична бенка. Значи, кога немаат нерамни ивици, кога не се така шарени, кога нити болат, нити чешаат, нити пак се јавува некое крварење и слично. Значи, само со тој преглед успеваме, со тоа рано откривање во првите фази, кога е се уште во најгорните слоеви, да постигнеме дури и 99% излекување. Бидејќи ако во таа фаза се отстрани меланомот со една хирушка интервенција во здраво, комплетно веќе таа приказна е завршена. Се понатаму веќе води кон малку полоша по како да кажам непосакувана прогноза и затоа апелирам до пациентите да дури и да немаат нешто сомнително, бидејќи она што ним им е сомнително всушност нас не ни е и обратно. Значи, секогаш затоа се вели превентивен преглед или скрининг, да дојдат еднаш годишно, како што правиме превентивен преглед за нели за пап или преглед на дојките, не дај боже да чекаме да се јават некакви симптоми, тоа веќе е доцна. Токму раното откривање, односно скринингот ни помага да ги откриеме овие карциноми на кожа во најраниот стадиум и со тоа да имаме најуспешно лекување, односно да биде рамно на излекување, што е ретко кај било кој друг рак на било кој друг орган. Така, да. Ке погледнеме блок реклами, па ќе продолжиме со разговорот. Останете со нас, почитувани гледачи, ве поканувам да се јавите, да поставите прашање и да добиете совети и препорака. Со доктор Верче Тодоровска, специјалист дерматовенеролог од специјалистичката ординација по дерматовенерологија Дерманова, зборуваме за вистините и заблудите за бенките и зошто треба да се прават превентивни прегледи за навреме и рано да го спречиме, да ја спречиме појавата на карциномот на кожа меланом. Во вистините и заблудите, бенките се опасни. Да.
Тоа е погрешно, бидејќи бимките се една нормална творба, бенигна творба на кожата. 98% од населението има по неколку бимки, во просек 10 до 20 бимки. Само 2% се оние кои што немаат бимки. Така да буквално секој човек треба еднаш во годината да си направи преглед на своите бимки. Дали биле 10 или има и пациенти со повеќе од 100. Например, тоа се 10% од населението, каде што генетиката најчесто е причина, бидејќи за појавата на бимките има два фактори. Едниот е до 60%, тоа е генетиката, останатиот е сонцето. Изложеността на сонце во детството и во адолесценцијата исто знае да допринесе за појавата на бимки и да не спомнувам вештачките извори на УВ зраци, односно солариумите, кои што треба стрикно да се избегнуваат, особено во помладата возраст, па и воопшто. Бидејќи тие се едноставно го зголемуваат ризикот не само за појава на нови бимки, туку и за појава на сите видови на карциноми на кожа. Значи, најчесто бимките се јавуваат во детството. Најголемиот број, детството, адолесценцијата. Некои бемки се јавуваат и со раѓањето, меѓутоа тие се многу ретки, знаат да бидат со различна големина и за нив советуваме следење. Значи тоа се едни од ретките бемки кај деца, кај дечиња за кои што советуваме следење еднаш во годината. Повеќето бемки, грото од бемките се јавуваат нели после тој активен живот на отворено и така натаму во адолесценцијата, но најдоцна до четвртата деценија. Значи, доколку имате над 40 на години, 50 особено, и се појави нова бемка под наводници, веднаш да ја проверите, бидејќи тогаш не очекуваме појава на бемка. Се што се јавува на вашата кожа по петата деценија се всушност некој тип на израстоци, ние велиме тумори или лезии, кои што може да бидат од бенигин карактер, меѓутоа многу почесто и од малиген, особено со возраста расти и ризикот за да се појави и малигно заболување. Тоа кај меланомот, да, интересно е тоа што може да се јави во било која возраст и на било кое место. Не само на откриените делови. Значи, буквално, може да се јави на стопалата. Најчесто ги забележуваме или ги следиме бенките што ни се на откриените делови. Дали на лицето, рацете, посебно нели во топлиот период. Меѓутоа, може и на некои пожастлени да места, на кои што се заштитени во текот на целата година и од сонцето. На скалпот, покриен со коса, не само кај они кои веќе ја загубили или проречиле косата. На стопалата, меѓу прстите. Потоа може да се јави под пазувите, генитално, значи буквално дури може да се јави на слузниците и во окото. Значи, секаде кај што имаме меланоцити, а тоа се оние клетки кои ја даваат бојата на кожата, може тие да во еден момент да мутираат, односно малигно да се трансформираат и да добиеме меланом. Так, тој најопасниот так, рак. Така, да. Не ја чепкај бенката затоа што ќе се развие или ќе премине во карцином. Тоа е исто погрешно уверување. Значи, дури и травматизирана бенка не може да прерасне во малигно заболување. Значи, малигното заболување е само по себе. Причините, како и за сите други останати малигни заболувања, се мултифакторијални, само нели, имаме одредени представи зошто се јавуваат. Еве, меланомот во најголема мера поради сончеви изгореници, односно интермитентно, интензивно изложување на сончеви зрачење или вештачки извори, незаштитена кожа секако, и генетиката. Затоа што имаме ситуација во кои што во едно семејство има одреден нели некој член кој што имал меланом, можноста за неговото блиско семејство да се појави нов меланом кај друг член исто така 10 пати повисоко отколку кај останатото население. Затоа велиме да тие пациенти, тие нели луѓе да прават редовни и почести контроли. Така. Има луѓе кои што бенките кои што некогаш им попречуваат така во секојдневието, многу внимаваат на нив, не ги допираат од страв да не ги откинат, да не ги повредат. Така, и дека со тоа ќе направат нешто сериозно и лошо. Испакнатите бемки, тоа се тие дермални невуси, ние што ги викаме како малинести израстоци, кои што знаат ете, да се подзакачат при секојдневните рутински нели деанија што ги имаме. Меѓутоа тоа не е опасно. Значи тие бемки се сосема банални.
не треба да се избегнуваат во секојдневието, значи дури имаме ситуација во кои пациентите од страв, значи тоа е тој непотребен страв да ја повредат бемката, се фиксирани на таа бемка, ја постојано ја пазат при секојдневното облекување, соблекување, одржување на хигиена, дури ја избегнуваат и при туширањето. И на тој начин доведува до налепување на мртви кожни клетки, значи продукти од кожата останати кои што доведува дури до воспаление, па после имаме друг проблем. Или пак намерно ја прелепуваат, еве на пример во летните месеци, ја лепат со фластер, па потоа кога ќе дојдат кај нас на преглед, ние гледаме бело хало околу бемката, што всушност е резултат од тој фластер, а не од можен автоимун одговор на организмот, бидејќи имам и таква ситуација во која околу бемките може да се јави бело хало. Тоа некогаш дури знае да биде и знак на меланом, бидејќи и меланомот има таква имунолошка активност и го предизвикува организмот за на одреден одбранбен одговор. Значи, тоа се тие, како да кажам, секојдневни заблуди околу бемките кои наместо нели ни одмагаат во диагностицирањето и во едноставно во го оптеретуваат човекот непотребно во овие денешни услови кога имаме постојани стресови, зошто уште еден непотребен стрес. Значи, не се плашете од бемките, меѓутоа поентата е докторот да види дали е бемка или е нешто друго, бидејќи некогаш кога ќе се раскрвари бемката, тоа е најголема паника и страв. Најчесто излегува дека се работи малко, за нешто, значи за сосема ваква обична бемка, меѓутоа мора да се види со дермоскоп, бидејќи и меланомот во некои почетни фази, особено нодуларниот, знае да биде лесно фрагилен и да прокрвари дури и кога е така малку испакнет како јазолчи. Затоа треба да се провери повредената бемка, само од тие причини да се исклучи можноста да не можеби не е бемка, туку некој вид на карцином за кој пациентот не е свесен. Бидејќи дермоскопот, односно дерматологот ќе направи проценка дали е тоа бемка или нешто сосема друго. Бидејќи за пациентите се што е пигментирано на кожата е бемка, дали е кератоза или папиломче или дури и базалиом, сквамоцелуларен и други некои карциноми на кожа кои што се исто поретки, исто го доживуваат. Така, да. Ако бемката не чеша, не боли и не крвари, не треба да одиме тоа на преглед. Тоа е погрешно. Да, затоа што малигните заболувања не болат, нели, се подмолни за тоа, особено во првите фази. Ако веќе таа бемка крвари и нели, во континуитет или не заздравува или боли, тоа е веќе развиен карцином на кожа. Може да биде од типот на базоцелуларните и сквамоцелуларните кои се многу почести, за разлика од меланомот, меѓутоа меланомот е секогаш не е во диференцијална диагноза и секогаш првата опција, првата цел ние при прегледот да исклучиме можен меланом. Значи некогаш препораките за отстранување на одредена промена која чудно изгледа дури и при прегледот, ни се да ја отстраниме за да патохистолошки, нели, под микроскоп се види и точно се прецизира дали е некој рак на кожа од типот на овие кои што не се толку, како да кажам, опасни, не се безопасни, меѓутоа неколку меланомот, бидејќи тој метастазира, односно се расејува. И затоа ги правиме, нели тие, велиме дури некогаш и превентивни ексцизии правиме, со цел да исклучиме било каква можност за меланом, бидејќи по-добро е да отстраните некоја бенигна лезија, отколку да пропуштите меланом, кој што знае многу да имитира и други промени. Многу често, особено оние поретки форми кои не го почитуваат АБЦД правилото, тоа се најчесто форми кои што се нели промени на кожата кои што се малку чудни, поинакви од сите други, дали по бојата, дали се потемни, дали се посветли, не мора да значи, или едноставно не личи на ниту една друга ваша бемка под наводници. Ние го викаме знакот на грдото пајче. Едноставно ви паѓа во очи, нешто што не може да го... Одскокнува од другото. Тоа е еден од најважните знаци, особено ако е кај повозрастна особа и исто така ако во континуитет расте. Значи, континуитет тоа ви е месец дена и повеќе, бидејќи на нашата кожа некогаш се јавуваат секакви реактивни јазолчиња, брунчиња од инсекти, алергии и слично. Значи, тоа, затоа велам, дерматологот треба да ја направи проценката. Ама ако е моментална реакција, брзо ќе се повлече. Да. А затоа велиме во континуитет расте. Значи, не оди, не застанува, не се повлекува, туку само оди напред. Така, да. Имаме и гледачна линија. Добро утро, повелете.
Добро утро. Ве слушаме, повелете. Да, се јавам онака за информации, затоа што јас имам една бимка што е така на рамото ми е, ама од детство ми е таа бимка. И секогаш ме прашува кој е на лекар што дали те боли, дали ти имаш проблеми, дали ова, дали тоа, али никакви проблеми немам. Али си ја пазам пак онака како што рековте вие, да се пази и да не со облекување со децата кога беа мали. И тие работи, али со тоа што никогаш се ромни, па се обновува, па се појавува како што си е. А болки никакви, нешто вака други промени нема, али пак онака сакам информативно да ми се објасни. А сте направиле преглед со дермоскоп? Кај дерматолог? Не сум направила ништо, ама е 40 години ја имам, воопшто немам никакви проблеми, ниту ме боли, ниту ништо боле. Добро, ви благодарам. А вака други некои бимки не ми се уголе, само таа што имам и тоа ми е така големка, од детството баш мајка ми како на старо време вика, сум украла нешто, па сум се фатила таму и така. Или е знак на убавина, така? Како мали деца, така сме слушале. Родителите така ни кажувале. Да, колку повеќе бенки имаш на телото, така, толку е поубав човек, мислабете, интересни некои сеќавања. Ама само таму ми секој на лекар, кој ја да мост било каде, дали те боли, дали што ти ова, дали да немаш некои проблеми? Викам, никакви проблеми. Ама добро е следно да направите кога ќе имате време или можност да одите на дерматолог, еден дерматоскопски преглед да се направи. Ова го докажува, нели? Овој најраспространен мит дека бемката не ме боли, ништо не ми е, нема симптоми, не ми е проблематична. И значи дека е добра, дека е во ред. Значи само со дермоскопот може да се провери дали бемката е добра или во ред. Дури и во вакви ситуации ова е најчесто, најверојатно конгенитален невоз, значи кој што е од рано детство, најверојатно е поголем штом сите го забележуваат. Имаме правило да конгениталните невози кои што се со димензија нели над 1 сантиметар или околу 2 сантиметра да редовно се следат, бидејќи се тоа мали и средни, големите гигантските се ретки кои зафаќаат поголем дел од тело, најчесто се овие од 1 до 2 сантиметри во диаметар, па и повеќе. Препораката е да се следат порано, т.е. и ден-денес има дуален став околу тоа дали бемките од раѓање или конгенитални бемки, тоа се, значи, не само што се раѓаме со нив, туку што се појавуваат во првите 2 години. Таа е таа група на бемки и кои потоа растат со детето постепено. Значи, постои став според кој постои и превентивно отстранување, бидејќи овој тип на бемки, меланоцитите се подлабоко ситуирани и постои извесен повисок ризик од останатите да евентуално во текот на животот некогаш прерасне во нешто друго. И затоа се тие препораки едни од ретките бемки кај деца кои исто така препорачуваме да се следат. Еднаш да годишно. Направи преглед, така да и кај пациентката, бидејќи ова е по, нели, обично тие се како рапави на допир, знаат да се ронат, меѓутоа некогаш пациентите, како да кажам, кога имате нешто подолго време, си велите, а јас го имам тоа од детство. Значи едноставно перцепцијата се губи. До сега ништо не се појавило, не направило, а всушност доаѓаме со дермоскопскиот преглед, заклучуваме дека се работи за себорична кератоза, а не за бемка од детство. Значи некогаш има и такви ситуации, бидејќи перцепцијата субјективна некогаш знае да не одговара на вистината, на реалност. Да, затоа она велиме, нели, сами пред се и првенствено да забележуваме промени, така, ама секако да одиме и на лекар, за доктора да потврди. Веднаш ќе се разрешат дилемите, непотребни стравови ќе се отстранат и со редовни контроли се ќе биде во ред. Се ќе се следи. Добро утро и за следниот гледач. Повелете. Добро утро. Добро утро. Да, ве слушаме. Сакам да прашам, имам бемка повеќе од 30 години. Колку лешник е голема на довејата? И сега летово ме болеше само на допир. А инаку не, и отидов на лекар, и ми рече, докторката ме пригледа, вика, не е страшно. Меѓутоа, вика, најдобро е да се извади. И ми даде упат за вадење на пластично. Да. Отидов уште за едно мислење кај друга докторка.
И она ми вика, не е опасно ништо, ке ти дадам една крема за мачкање, ке ти помине. Ама ме болеше само на допир, а инаку не. Дермоскопски ја прегледа? И кога отидов на пластична, ми вика, кога сакаш дојди, ке ја извадим. Ама викам, докторка, дали е опасно? Дали треба, дали мора? Е, зошто тоа праша? Вика, не е опасно, кога сакаш дојди. Така, да. Се уште го немате направено тоа. Еве препорака и совети од доктор Верче. Да. Да. Вака, сега има повеќе опции во овој случај. Пациентката вели, ја имам веќе 30 години, а пациентката, гледачката, пардон, може би има 70, 60, не знам. Значи, не знаеме точно кога се појавила. Дермоскопски и клинички најчесто одговара овој тип на сега нагаѓам на некој начин, меѓутоа од праксата за на дермални невуси кои имаат влакненца во својот состав. Околу секоја влакно има лојна жлезда. Таа лојна жлезда некогаш може да се воспали и да доведе до промени на бемката, бидејќи е внатре во бемката и болка. Тоа е, зборам хипотетички. Во секој случај, со еден дермоскопски преглед, веднаш тоа може да се разреши. Дали е дермален невус или е нешто друго. Дали е нешто од овие карциноми на кожа и слично, или пак и во ситуација кога нешто не ни е сосема јасно зашто станува збор, бидејќи во природата не е ништо како во книга. Значи секогаш наоѓате на некои чудни комбинации и треба самите да ги извагате сите факти за и против и да дојдете до најточната можна диагноза, бидејќи сепак е тоа работна диагноза. Така да на крај на криштата, ако таа бемка под наводници често се воспалува или има одредена симптоматологија, не е лошо ни да се извади со што би се потврдило и би се излекувала на некој начин. Зошто прашањето од пациентката мора ли да се вади? Сега во овој случај јас претпоставувам дека е бенигна промена. Кога имаме бенигна промена во опција, прашањето за отстранување е на место. Значи може да се вади и не мора бидејќи е бенигно, ако ви смета исто така може да се вади. Бидејќи големина на лишник спомена, така големо може да расте тоа и понатаму, точно, така? Точно. Или ако пак од технички причини ви смета или ако има медицинска индикација за вадење. Кога јас како дерматолог ја поставам индикација за вадење со сомнеш за било каков карцином на кожа, не треба да следи прашањето мора ли да се вади. Тоа е оној страф и мит кој што се уште постои. Бидејќи ако ви рече дека за некоја внатрешна промена има можност, значи вие може да имате папиломи на ларинксот или може да имате некои папиломчиња и други израстоци во дебелото црево или во желудникот на други места, нема да прашате дали мора да се вади, бидејќи ризикот ако е во прашање кожата, така секогаш сме во дилема и одложуваме и размислуваме. Тоа е погрешно што некогаш го одложува прегледот, стравот исто така, со што оставаме меланомот, карциномот на кожа да расте и да напредува и само да ви ја влоши прогнозат. Затоа велам подобро веднаш разрешете за што станува збор кај човек кој што ја разбира таа проблематика и потоа си бидете мирни. Дори да е нешто лошо, ако се отстрани на време, може да излекувањето е многу висок процент. Така, да. Да го слушнеме и следниот гледач. Повелете. Ало, добро утро, добро ден. Ја гледал карцином на кожа, меѓутоа јас имам карцином на простата. Може да прашам? Па не сум јас компетентна за простата. Па да, нема да можеме да ви дадеме соодветен одговор, така? Ајде кога ќе имаме следно доктор уролог, така? Верувам дека редовно не следите, па ќе може да се јавите и конкретно да прашате и да побарате совет за вашиот проблем. Во продолжение ќе погледнеме уште еден блок реклами, па продолжуваме со разговорот. И веднаш го вклучуваме и следниот гледач. Добро утро, повелете. Ало, добро утро. Преслушаме, повелете. Добро утро, се слушаме? Да, да, одлично ве слушаме. Јас рекламите кај гледам во моментот. Така, повелете со прашањето. Вака, јас пред 5-6 месеци во програма сум? Да, да. Е, вака. Пред 5-6 месеци се направи од полип на дебелово црево. Прашањето... Кое е прашањето? Не, не е за дерматолог. Дали сте се уште на линија? Да, тука сум. Да. Рековте полип на дебелото прашањето... црево. Да.
прашањето ми е до докторкава. После операцијата, мене на интимниот дел на кожава ми се појавија како брадајчина, и плюс темна дамка на самава, на самиот интимен дел. Добро. Ама тоа ми се деси после операцијата. Јас го немав тоа предходно. Така. Направивте преглед кај дерматолог? Не. Треба. Добро. Препораката ќе биде тоа и од доктор Верче. Ви благодарам за јавувањето. Ете како промена која што гледачката ја забележа. Малку ми е чудна работа. И па баш затоа дојдете на преглед да ја разрешиме дилемата, затоа што постојат ситуации во кои може да се јави меланом и во тој дел. Можеби сега пациентката прв пат го забележува, меѓутоа не е исклучено. Дури некогаш и одредени расејувања може да се појават на кожата во тој дел. Така да, за дефинитивно да се разграничи за што се станува збор, треба да се направи дермоскопски преглед и доколку е потребно понатаму биопсија или екцизија, за да бидеме сигурни да не е нешто што не треба да го оставиме и да го мислиме. Так. Значи може да биде и некоја, ние велиме, меланоза, односно пребојување на слузниците, кои може да се случи, и ако почесто во помлада возраст, меѓутоа сепак треба да се направи проверка. Да, кога веќе се јавила некоја промена, добро е дерматолог да види за што станува збор, за да не мисли пациентка, односно гледачката и понатаму, или да чека да се зголемува, или да ја менува и формата и бојата, да ние самите ќе правиме само преглед, ама да си го потврдиме нештото треба секако кај дерматолог. Едноставен е прегледот со дермоскоп, така? Да, тоа е безболен преглед, значи дермоскопот е еден рачен микроскоп кој што само се прислонува на кожата, односно слузниците. Некога имаме можности за неконтактна дермоскопија кај вакви ситуации кога имаме специфични реги, значи за се има одговор. И исто така можна да се направи дигитална дермоскопија кога се зачувуваат тие фотографии направени преку дермоскопот на компјутер и може да се направи баш темелна анализа на сите структури со зумирање, со зголемување. А ако тоа не е доволно, некогаш препорачуваме следење, да речеме најчесто за во рокот еден краток интервал од 3 месеци, повторно се прави истата процедура со дигитална дермоскопија и се прави компаративна. Доколку во тој период има одредени промени, тоа ги сваќаме како значителни и веќе сме посигурни дека таа лезија, таа промена на кожата треба да се отстрани. Бидејќи некогаш имаме и ние ги викаме амбивалентни лезии кои не се ни 100% според своите карактеристики за малигно или пак за бенигно, толку се негде помеѓу во таа сива зона. Така да во таа сива зона имаме и одредени правила кои што ни помага да одлучиме дали ќе ја следиме промената или пак ќе ја пратиме да се извади и патохистолошки да се точно да се потврди дијагнозата. Така, дермоскопот ни дава, нели, дава една целосна слика длабински промените ако настанале, оно што вака само со дермоскопот, обичен преглед со око не може да се забележи. Така, разликата е, значи, со помош на дермоскопот, иако тука имаме 10-кратно зголемување, ние успеваме со посебни извори на светло, поларизирачка и неполаризирачка светлина, да направиме проценка и увид во она што се случува во првите 2 милиметри од кожата. Значи, со лупа, кога гледате само тоа што е на површината. Да. Со помош на дермоскопот, значи, имаме веќе многу пософистицирана диагностика, прегледот е безболен, не трае долго и веднаш имате резултати. Значи, некогаш е толку јасна сликата да вие веднаш при самото прислувување во првата секунда давате диагноза. Сега секако и искуството и окото кое што е навикнато да гледа одредени структури може полесно да направи дистинкција. Меѓутоа, дури при како да кажам, имаме промени на кожата, бидејќи природата е таква, да некогаш знаат да бидат сомнителни или пак не толку јасни. Меѓутоа, и тогаш дермоскопот ни помага да ги видиме и тие мали дискрепанси од она нормалното, за да поставиме сомнеш и некогаш и секако да откриеме меланом или рак на кожа во самите најраните фази, кога дури и дермоскопски ние не можеме да го препознаеме. А ако веќе со голо око се препознава, тоа е веќе малку поодминат стадиум. Затоа е предноста на дермоскопот, ни дава време и спасува животи. Така, да. Бидејќи оно што најмногу загрижува е дека меланомот многу брзо се шири и тоа е најголемата опасност, односно метастазира, па потоа
тие се дополнителни проблеми. Да, да го слушнеме и следниот гледач. Добро утро и за вас, повелете. Добро утро. Ве слушаме. Имав поздрав до докторката и до водителката. Ви благодариме. Јас во левата ципа, нога, имав бенка. И ја соазот се гореше и се отстрани бенката. Е сега, ме штрека тука во ципата и некој пат како да ме лади. И направив ехо и сега во левата ингивинална лоза се детектира две наголемени ИГЛ со сочувана морфологија 10-12 мм во прилог на реактивни. И сега јас не знам дали да одам некаде што датра, малку се плашам. Така. Доволно е, доктор Верче, дополнително нешто треба, во ред ви благодариме. Значи, пациентката има зголемени лимфни јазли во ингвиналната регија, пишува дека се реактивни. Значи, тоа значи може да бидат резултат на некој процес во било кој дел од карлицата. Најчесто препорачуваме гинеколошки преглед во вакви ситуации, па ако треба и на дигестивните органи, нели што се тука сместени. Според мене, можноста да биде поврзано со третманот на себроечна кератоза е многу мала, доколку тоа на вистина било себроечна кератоза, бидејќи некогаш клинички, ако е само поставена диагнозата, меланомот знае да имитира себроечна кератоза и поготово на нозете, кај жените нозете се ризична регија. Тука секогаш значи, сме предпазли. Значи, ако на ногата се појави некоја промена, прво убаво да ја диагностицираме. Посебно, како рековте, по 40-та година. Да, особено кај повозрасни жени. Значи, мора убаво да ја диагностицираме. Ако дури и да личи на себроечна кератоза, јас од предосторожности, знаејќи ги сите овие можности, многу ретко третирам со криот кератози на нозета. Бидејќи тие се поретки и тука може да се направи превид. Подобро оставете ја, следете ја некое време, ако е рамна, и да бидете сигурни во диагнозата. Бидејќи остранувањето на бенигни промени дури не е ни потребно. Ме сваќате? Да. Значи, во други земји, каде што системот е таков, буквално себроечните кератози воопшто не се не острануват, бидејќи за тоа нема потреба. Бенигна промена, ништо нема да ви наштети. Затоа сакам да кажам дека мора со предосторожност да се пристапи кон криотерапија. Секогаш, само доколку сте 100% сигурни дека нешто на вистина треба. Дали е брадавичка, дали е папиломче, мислам има многу такви промени, да се разбереме. Меѓутоа, искусен дерматолог, дури ако има мала можност, 1-2% да не е сосема сигурен дека е тоа, подобро да ја остави, да ја следи или пак да препорача ексцизија за да дефинитивно се види и се потврди. Со тоа, ем во еден акт ќе биде одстранета кератозата, ем ќе имаме потврда дека е навистина кератоза и сега нема да имаме вакви дилеми. Значи, според мене, реактивните лимфни јазли не значат ништо страшно. Тоа е еден вид одбранбен механизам кај организмот на некој процес што се случува во малата карлица. Така да треба да се јави обавезно на преглед, на него, дерматолог. Не на дерматолог, бидејќи тука диагноза веќе немаме на кожата, туку треба да се јави кај гинеколог и на гастро да се прегледаат тие органи. Така. Што се во малата карлица да се види што довело до зголемување на лимфните јазли и евентуално пункција за да се види дали тука има нешто друго или е само реактивен. Така, и за самиот крај. Само луѓето со светолтен и со многу бенки треба да прават редовни прегледи. И тоа е мит. Значи, сите луѓе, како што видовте, значи, имаат по некоја бемка, 98%. Да. Бемките се симулатор и имитатор на меланомот. Значи, затоа препорачуваме да ги провериме. Штом ќе ги провериме, ќе бидеме сигурни дали се работи за бемка или за нешто друго. Особено ако се јави како нова промена после петата деценија. Постојат ризични групи каде што има поголема шанса да најдеме нешто од овие карциноми на кожа, како што се светлите типови кои што лесно горат, тешко потемнуваат, тие што имаат многу бемки, тие што имаат во семејството меланом или лично прележале меланом, или пак што имаат некоја имуносупресивна терапија, трансплантирани, тоа се ризични групи. Меѓутоа, од моето искуство, може би повеќе од 60% од пациентите со меланом нема никакви фактори на ризик. Многу млади, значи или во екот на она работоспособност, кога се здрави луѓето, до 50-та година, така најчесто се случува една ваква промена така, која што знае често да биде занемарена и да биде откриена подоцна кога нели е многу потешко. Затоа апелирам, подобро еден преглед и со тоа
мирни сте и вие, така. И јас секако ќе бидам задоволна, доколку значи, го убедам пациентот со овие сите митови и сами се уверивме дека гледачите да се уште... Да му верува на докторот и да го прифати неговото мислење. Така. Да, да. Ви благодарам уште еднаш, доктор благодарам, Верче. Благодарам. Благодарности до вас, почитувани гледачи, за вниманието со кое не следевте. Останете и понатаму со програмата на ТВ24. Имајте убав и пријатен ден.